дойде пролетта, пристигна на сметките. Време е за Поточиња! Най-новото издание на вашиот омилен детски фестивал Поточиња на 8 и 9 април во Македонската опера и балет. Представите се од 11, 13 и 19 часот. Билетите се во продажба на билетарата на МОП, Југотон и касата на универзална сала. Бидете дел од најубавата детска приказна.